Hello, beautiful. How are you? I'm very good, thank you. What about you? Great, but you're looking so nice, Maria. Мислам дека подобро изгледаш со овие научари. Јас сум дете по природа, знаеш, како бе ме... Me too. Како, да, заборавихме. Како спомена твојот пријател Станислав, треба да го разбудиме детето, родителот... И возрастниот. И возрастниот. Кај нас доминира детето едноставно, тоа е таа енергија и затоа ги имаме овие очила. Чисто да предонесеме на убава динамика со диоптра. Чекайте, мова вака само. Мораме ова да го представиме вака. Секако. Диоптра. Мене ми е многу драго што нашата Марија, слободно веќе ќе се наречеме наша, затоа што е веќе наша добра пријателка. Покрај тоа што го славеше 25-тиот јубилеј, односно 25 години постоење од Диоптра, тоа е на вистина голамо време. Институција за себе. Апсолутно. За со можеме да кажеме дефинитивно најдобрите учила кои што можеме да ги пронајдеме овде кај нас. Да. И нема да мислиш. Не, не преувал изгледаш, ја како да ја објаснам дека преувал. Лила. Ја имаме Марија Костуранова во нашето студио. Добре ни дојде. Благодарам, секогаш преубава се чувствувам во вашето студио. Може би поради вашата позитивна енергија која што зрачи, дури и од дома кој ве гледам, навистина ме расположувате, а во живо е чест да се. Драго ни дека и семено знаеме да ве забавуваме, семено и прославивте меѓу другото со сите ваши сработници и пријатели. Кога погледнавме цел историјатот, фотографии, видеа на самата промоција која што се случи меѓу другото на овие 25 години, така е. Гледаме и сваќаме колку придонесте дали на македонската цена во поглед на диоптријата генерално и во светот на офтомологијата. И убав обе дадовте тогаш дека толку големо семејство имате сега од пријатели со работници и диоптар само се ги шири хоризонтите и широм светот. Што повеќе тоа? Така е. Навистина беше чест што не испочитува дури не само од Македонија, туку и од надвор, многу со работници. Некој дури има малер со летот, па патував дури 5 авиони сменија за да дојдат од Италија, добитниците за за дизајн, да бидат токму за настанот. И сега на постоечкиот сајм што бе во Париз Силмо, кој што е еден од најголемите меѓународни, дури таму се расчуло за настанот колку бил убав и колку вредело сите оние што дошле, а сите оние што не дојдоа и ме крива и видат дека ќе дојдат на 30. Мора да признаеме дека изгледаше многу светски, дека беше навистина на едно баш онака high level би се рекло, односно на едно високо ниво, баш како што заслужува и Диоптра. Па и сите оние кои што се на некој начин или корисници, или пријатели, или познаници и ваши и на Диоптра. Марија, самиот амбиент беше исто прекрасен, дека беше во Куршумлијан. И сакавме да биде комбинација, како што споменав, на минатото и на иднината. Дека ние славиме јубилеј 25 години, што е ретроградно многу, посебно на овие простори, на вистина многу, затоа што сме свесни колку се ни делува. Но дека гледаме кон иднината, се беше значи, од кетерингот, од самиот настан беше ултрамодерно направен и така да на вистина направивме убав спој и ми е мило. И меѓу другото си ги испочитувате вашите пријатели и соработници. Меѓу другото, од соработници ги стекнавте како пријатели, довербата во вас. Некои 15-тина влијателни луѓе кои што од самиот почеток се поврзани со Диоптра. И ги испочитувавте, меѓу другото, понудите на убав музички настан за самиот крај со да, дефинитивно еден од вашите Владко, најголеми амбасадори, така, така, Владко Лозановски, меѓу другото, оние други така, влијателни и Зоран Джурлев, кој што ни направи едно преубаво CD, така е. Што го делевме на сите што беа гости. Еве, јас се извинувам, вие не сте добиле, затоа е со 25 прекрасни номери кои што се инструментално изведени со аранжман од Зоран Джурлев. Специјално за маестрален, кој што е, он со право се маестро. Така да, јас искрено, дека на настанот бе возбудена, кога ја слушнав изведбата на Джурлев и на Владко Лозановски со Чија си, што легендарната, дека не знаев што ќе изведат, беше на некој начин изненадување, дури се расплакав после настанот, дека таму адреналинот те држеше и се, значи, отпосле, навистина, во тој еден амбиент се беше прекрасно и многу ми е мило дека сите ми спомена дека ја почувствувале емоцијата и љубовта. Јас точно таа емоција и љубов владе сите овие 25 години и луѓето ја чувствуваат. Се гледа дека дека си ја сакам професијата и тоа е моето мото, мојот двигател што навистина ме води и настанот беше направен со многу љубов и 90% беше од мене. Дури ми се чудеа како успевам секоја поединечна ставка да ја осмислам и да ја направам.
Но како и се друго што оди спонтано, така и ова се одбиваше некако се распрати. Прекрасно сценарио имавте, да. Си доаѓа сама после. И како што рековте со пријатели и спонтано. Значи, приубава ви стојат, немам збор. Репрезенти на Дио Придинес. И сега, темата Ниджава ја ставивме очилата како моден детен и потреба. Во суштина до сега цело време зборувавме за сончевите очила, малку ќе ги тргнеме на страна, ќе зборуваме за оние диоптерски очила кои што ите како стануваат потреба во денешно време. Значи многумина имаат разноразни проблеми со очите. И сега диоптера си направи и своја линија на вакви очила. Марија, нешто повеќе околу тоа. Значи како дојдовте до идеја да направите свој бренд и колку сте задоволни засега од лансирањето еве на овие ваши очила? Значи, дефинитивно и со самото тоа што поделивме плакети, ние повеќе ги почитуваме диоптриските очила. Сепак тоа нас не е професијата. Основата таму е. Сончевите очила се моден детал, се потреба, се треба да ги заштитиме очите дефинитивно од ултравиолетните зраци, но она што ве исполнува и што на некој начин дава посебно задоволство се диоптриските очила, затоа што тие се сепак медицинско помагало, ортопедско помагало, ги носат луѓето затоа што треба да се заштитат. Но како што се потреба, така се и моден детал и може да ви го сменат буквално личниот опис. Имиджот. Да ви дадат карактер, да истакнат што ви е убаво, а да исправат некои мали недостатоци. Значи, јас предавав офталмолошка оптика порано, имаше цела една наука како може, например, да се сокрие поголем нос или како може поставеноста на ушите па да се коригира со самите очила. Многу работи или да се даде бојата, да се издолжи лицето на тенот. Да се издолжи така, лицето, да се направи пошироко, да се сокрие. Цела една наука е како може да се придонесе да ви истакне она што ви е на некој начин убаво, а да не збориме дека спред се може да ви даде карактер. И тоа е што јас ме води, значи да и така дојде и до линијата. Ние низ овие 25 години гледаме што луѓето сака. Цело време слушаме и комуницираме со нив. Пред се е удобноста. Второ, значи сакаат да ги развеселат. И јас затоа сум љубител на боите и гледате дека во колекцијата Диоптра направивме и класика, но изобилуваат претежно боите за да дадат некоја свежина. И не се согласувам со тоа, ќе ме обврзуваат, еве гледате колку убаво ве прилегат, ве освежуваат, едноставно даваат шминка, не мора воопшто да се сопаѓа бојата со гардеробата или да ограничува. И се водевме со тоа да едноставно бидат разнолики, а пак да понудиме некоја цена што ќе биде прифатлива. За македонскиот стандард. За македонскиот стандард. Реалноста ни покажува дека сите знаат што е квалитетно и што е убаво, но не може секој да си приушти да носи брендирани очила поради високата цена. И токму од таа причина беше основната. Втора беше јубилеот. Ајде да направиме нешто што ќе го одбележиме на некој посебен начин 25 години јубилеот. И како што ви спомна, спонтано оди се, присуствувавме на една презентација организирана од ИЧЕ, од италијанската амбасада, каде што имаше производители од Италија и меѓу другото ние отидовме, ајде као да се запознаеме со некои, макар што присуствуваме на сите големи сајмови. И таму се запознавме со производителот на Диоптра Айвер, што во суштина прави за многу модни брендови очила и они ни понудија дека може да изработат и наш собствен бренд. И ние тука бевме воодушевени. И така некако спонтано се тоа наметна. Одбравме значи што би значило, какви колекции, кои бои, што модели. Од некаде од мај веќе до јули беше се тоа спремно и некако баш еве во август ги добивме. И ме прашавте каков е почетниот фидбек, воодушевени сме. Значи, дури онака веќе луѓето ги бара, доаѓаат, прашуваат за Диоптра. Очилата купуваат по 3-4 пара да се имаат различни стилови и бои. Сите се фалат дека се премногу удобни, 2 години имаат гаранција, италијански производ се со врвни материјали, значи тука се потрудивме да биде навистина квалитетен производ. И веќе толку многу имавме продадено што јас реков чекајте ќе имаме модна ревија на настанот, нема да имаме. И меѓу другото направивте на убаво каче меѓу другото преку ете. Да, на настанот сакавме да промовираме дел од колекцијата преку прекрасните модели кои што ги носеа, да, и да на некој начин дадеме белег.
Ние искрено ја направивме колекцијата да биде само за јубилеот, како што спомна, да биде една колекција и толку. За да го одбележиме. Да се одржи некако, да. Нова некако и луѓето како прашуваат и како ни барат, не значи, ухрабри. Значи, многу поголем, да, отколку што очекувавте. Да продолжиме, конкретно. Така да дефинитивно ќе продолжиме да имаме своја линија да. Диоптрија. Одлично, прогресот ваш веќе е толку очигледен. Народот буквално ве бара, Марија. Мегутоа, многу ми е драго дека од неодамна ние за сета среќа имавме прилика да ги почувствуваме бенефитите. Јас не знам сега да апострофирам конкретна линија или бренд. Меѓутоа, етнија Барселона е едно нешто што новитет го донесовте во вашите простори и ние сме задоволни од удобноста на очилата, со оглед на тоа дека посоветувавте дека тој тип на очила има голем заштитен фактор, односно стакло тес. Темперирано, калено стакло, каде. Кое што не се гребе, бидејќи најчесто знаеме, плажа, песок и така натаму. Овој пат ги добивме дефинитивно најудобните за ова лето. Како се продава, да речеме, брендот на Етнија Барселона? Етнија Барселона е бренд што јас многу го сакам. И тоа исто, како велат, љубовта се чувства. Иве сега се видов новата колекција е Месон за 2019, сега ја бираме. Дури секогаш велам, леле, ова е најубава. И секогаш наредната им е уште поубава. Они го внесуваат тој шпански темперамент, што јас го сакам и во уметноста, и во модата, и во се. Значи, шпанците имаат некако... Авангарда имаат интересна. Имаат некоја нота на авангарда и тоа е уметнички бренд. Јас сум љубител многу на уметноста и они тоа, баш и колекцијата нова, и рекламниот материјал им е поврзан со уметноста. Внимават на удобноста, ги внесуваат своите бои и користат врвни материјали. Во поглед на стаклата, нема подобри стакла, сончеви, користат ХД леќе и веќе 5 години сме присутни на македонскиот пазар со Етнија, еден од најрастичките светски брендови. Да, точно. И многу ми е мило и во поглед на Етнијата и во поглед и на некои други брендови, дека имам некоја интуиција, осет што пак ми помага за Етнијата, значи ја опасна. Ама и само една мала дигресија. Да? На Марко на очарите ги видовме на Джон Ньюман. Джон Ньюман ги носеше на една негова... На Джеймс Артур, мислам. Джеймс Артур ги носеше на еден негов настап. Значи, потполно идентични. И на кој поубава стоја? Добар е Джеймс Артур. Джеймс Артур е супер, а наш Марко е многу пулбав. Да, е, аз така, се согласувам. Сега што, ке правите со мене, не за... Се согласувам. Интересно ми беше сега, еве од еден бренд што го додека чекавме со наши соработници. И тоа ми се случи пред 2 години, исто така на светскиот сајм, да го препознам добитникот на златната плакета за најдобри очила. Значи, браво. Јас се сликав со наочарите, бев воодушевена од нив и веќе патувавме назад кога веќе беа прогласени добитниците и тие беа. И баш тие беа. Со Етнијата, значи, јас ги почувствував дека има потенцијал. Они беа тогаш некои 2-3 години присутни, 4. Но имаше во нив потенцијал и нема уште толку многу сончева колекција, току што почнува. Сега веќе толку ја прошируваат и може да кажам слободно дека дури во регионот сме најдобри во поглед на Етнијата, дека они велат се чувствуваат дека вие ја работите со како што љубов. Треба. Да, како и сега, Марија, едно ќе повторно ќе се вратам на диоптриските наочари, очила. Со оглед на тоа, ако да речеме кај сончевите очила се бара добро, квалитетно стакло, или се бара дизајн, се бара, повторно е многу индивидуално. Да бидат нешто и да бидат. Некогаш дури да бидат одреден бренд, да покажат некој статус. Модата премногу има улога, зборувам во сончевите очила. Меѓутоа, што е присудно за да се одбере квалитетно диоптерско помагало, ајде така ќе го кажам, предпоставувам дека стаклото е исто така многу важно. Меѓутоа, што друго? Со оглед на тоа дека диоптерските очила нели се носат скоро постојано, предпоставувам дека треба да се многу лесни. Така е. Како материјал. Посебно ако се работи за одредени оптички леќи, тука секогаш е пресудно да се одбере и соодветна рамка. Дури се препорачува прво да се види која е диоптријата, која е потребата. На пример, овие округлите кај нас иако не проаѓаат за некој тренд, и така како се благодарни за тоа што возможуваат големо видно поле,
А при тоа значи може да вградиме и мултифокални леки комбинирани да бидат и задали. Да, на самото стакло може да, да се избегне дебелината, да се направи помало физа плюс. Многу е битно да се знае што да се понуди и секоја индивидуа се приказна за себе. Секако тука да преовладува вкусот на тој што ги носи, не може вие да сугерирате на некој нешто што за него е странно, што сака да биде неприметно, па да му понудите некој авангардни, макар што не се случило тоа. Дадете и насока и совет на истите. Апсолутно. Сакам да кажам, Марија, имате тим со кој што се гордеете и сама тоа го кажате. Ја поздрав до тимот, бидејќи претпоставувам дека и ве гледаат, ако не сега на репризното издание или тоа на YouTube што ќе го ставиме. Беа среќни тие што се втора смена, дека ќе може во живо да гледаат. Иде така, колку се они од друга страна обучени? Еве, некој лаик влегува во продавницата, сака да си купи очила, меѓутоа нема појма што сака да купи. Колку сте вие, односно вашиот тим, е способен да процени според структурата на личноста, според структурата на главата, бојата на очите, се кажува, карактерот на секој човек, така е. Кој што може би не може веднаш да се примети, меѓутоа, колку во таа насока можете да дадете корисни совети и едноставно да му пресудите дека овој тип на научари сметаме дека ќе ви стојат најдобро. Го правите значи, ли да, тоа? Апсолутно. Многу ми е мило што повеќето од тимот кај мене се многу долги години. Така да толку многу имаат веќе попримено и посетувале одредени обуки. Ние дури пред да отвориме мериот оптиката или диопрекотур, значи та посетувавме специјални оптики како да се продава луксус. Значи има како тоа треба се пристапи, на кој начин да се понуди. Што сакаат тие луѓе, што мокта на некој на начин да купуваат. Од друга страна, значи, секогаш, без разлика дали купуваат ефтино, скапо, само една леќа или најскапи очила, кај нас е секогаш да вложиме максимум, е важен, така да направиме пристап, да му објасниме, да му сугерираме, да му дадеме позитивни насоки што на некој начин ќе овозможат да го најдеме решението. Никогаш се случило дури и јас да забележам дека некој од моите вработени може по 40 минути да објаснуваат на еден само за да му помогнат да ги најдат неговите барања. Многу ми е мило дека на вистина скоро сите работат со љубов и се посветени. И се во светот на автомологијата. И апсолутно и за настанот дури беа нели возбудени, функционираме како семејство, на вистина сум среќна за тоа, можеби тоа е заеднички однос. Јас исто се однесувам кон нив како тие, нели се е во животот бумеранг и сум на вистина пресреќна што имам пред се едуциран тим. А второ, значи, што е толку пожртвуван и толку среќен, ние кога правиме некои акции, кога има резултати, сите се пресрекни. Па одиме, правиме тим билдинзи, па славиме. Ама и се тоа зависи од, сега, пристапот, условно кажано, и од пристапот, и од газдата, во случајов газдарицата. Затоа што не го сакам добро, тој избор. Добро, знам дека ја за тоа реком, носителот на проектот во случајот како вие, да. Колку и да звучи, ајде, не е лошо, тоа е тоа, меѓутоа, многу е важно каков е пристапот, бидејќи кога оној што е главниот, што го носи, што е носи целата тежина на диоптра, јасно, кога тој е весел, кога тој е позитивен, кога тој знае да ги награди своите вработени, абсолютно, кога тој го има вистинскиот однос, тогаш нема како да не се задоволни вработените. Јас само ќе дадам пример кога јас бев да ги бирам моите научари. Еве, јас не бев таму. Утре не бев таму, значи јас бев, девојките беа прекрасни. Извадивме скоро се што можеше. Меѓутоа на крај секогаш Елена мора меѓу два модела да се ова или ова. Ама мислам дека пола саат заглавивме. Овие женски, овие или овие? Овие подобро на косата. Не, чекај, ај дојди. Излеговме до надвор, значи не внатре во потемно студио, него чека да видиме надвор. А овие надвор на косата многу подобро ти стојат. Стручно стаја имате. Значи, нешто што ти се допаѓа, што те прави да не знам, да едноставно да сакаш да влезеш повторно таму, да купиш повторно научар и таму. Да, пак ќе кажам. Баш имаме таков пристап. Значи со сите, значи ние знаеме и да се смееме и да се нашалиме и да кажеме на некој искрено, не се овие. Не, лошо никако или помладо не е важно, да. Некои луѓе ја сакаат таа искреност, некои можеби не, нели ќе се осети, но пак ќе чувствуваме кога може да се дозволиме.
Но до сега еве не сме погрешиле и навистина ни е мило дека можеби ете тоа е тајната што 25 години луѓето не веруваат. Така. И ми летна некако сите тие 25 години, дури се чувствувам многу еве, само погледнете колку не имате околу вас. Тоа е нешто што оставивте вистински белег стручност и знаење. Пред самиот крај би сакал да прашам, важни ли се разменат на искуствата на оние карактери и платформи во кои што заминувате во Европа и светот да размените па да ги пренесете тука? И колку годишно се случуваат и покрај тоа што сте некогаш исцрпени од и фамилиарни и работни обврски, наоѓате време да ги посетите, тоа искуство да го пренесете всушност во Диоптра? Многу се битни. Значи, јас секогаш ги следам сите светски настани баш поради тие причини. Нормално и конгресите што се од оптометрија, дека тука се наоѓам најмногу, значи сепак таа ми е професијата која што ми лежи и ме исполнува, и кога ќе решам еден таков случај, ми е секако најдрак и најмил, но кога сте на тие светски сајмови, за дел се чувствувате како да сте дел од некоја светска елита, да кажам, и свет, и тоа ми беше и желбата и поентата со Диоптра Котур, да ги донесеме баш тие светски брендове, што се некој највисок стандард што во регионот ги нема, за да се почувствуваме дека ете и Македонија и Скопје не е некое залутано парче, Јасно. Него тука се се она што секој би можел да го види во Њу Јорк, во Рим, да го има и кај нас. И барем тие неколку дена се чувствам и така ме држи до следниот настан и пак некојаш имаме она помирување, приземјување, back to reality, реалноста не е многу по-друга. Не може да се помириме ние со еден Париз или Рим, која е таму купувната, колку туристи имат и така натаму, но ми е мило дека и сите оние што се странци доаѓаат и ни кажуваат споредено со нивните метрополи или кај што биле, дека тука добиваат и подобар сервис. Браво. Дека амбиентот им е прекрасен, дека стручноста е прекрасна, сите скоро го владеат и англискиот, имаат одличен пристап и кон нив, и веќе може слободно да парираме, така да тоа навистина ме исполнува. Продолжете со добрата работа, Марија, ние секако се гледаме во следно издание. Еве, ајде да смениме на очари. Значи, ги имаме тие со клип, може да се става. Еве, овие се тие, Марија, така? Тие сакавме за оние што се со диоптриски очила. Да знаете само, имате диоптриски очила и имате. Да, и веднаш може да имате за сончева светлина. Кои што се со магнет и веднаш имате... Ете ги, фу, прекрасно. Нема, кавака се предва. Многу лесно, дури може и со една рака. Хуляла! Да, браво. Супер. Ние овде со Марчак и се заборавиме на Марија уште еднаш. Прекрасен разговор.